Dámy i gospoda, započnuva programata Glasot na narodot so Slobodan Tomić. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Добро ти вечер, Македонија, добро вечер, почитувана на публика, добро дојдовте во вашиот Народен парламент, Гласот на народот. Како што ветив, ја исполнувам вашата молба, а за мене заповед, да направам серијал со лидерите на политичките партии, наставен како низ лидерска призма. Застанавме, кај застанавме, но кај што застанавме, продолжуваме, вечерва продолжувам. Токму со серијал, та го поканив, почитуваниот Страшо Ангелски, председател на МАК. Добро вечер и добро дојдовте. Добра вечер, добро е најдов. И еве, конечно, прв пат, после 33 години занимавање со политика, после гостување на различни медиуми, мала игра на зборови, да дојдам и во една вистинска телевизија. И во вистинска смисла на зборот, ја ќе речам без никакви флоскули, со оглед дека вистината не можеме да ја модифицираме, ја секој што сум против модификација на секој исказ, бидејќи за волја на вистината, кога си искрен и чесен во твојот став, во твојата вистина, никој не може да те побие, по никаков основ. Госангеловски, со оглед дека сведоци сме на секакви случувања во овие 24 часа, и не само 24, о континуитет, особено во изминатите 7 години, зашто се нафатив со овие 7 години, обично нумерологијата или седмицата е среќен број, за жал. Тешко е кај нас, со политички политиканти кои беа окторирани, донесени да направат девастација на Македонија. И направија, со оглед дека се случија големи катаклизмични ситуации, не катаклизма, едноставно почеток на крајот, јас не сакам апокалиптично да звучам, али тоа е со самиот чин на менување на името, менување на идентитетот, сега и уставот и се дома. Почитувајќи ве како политичар кој немате влакно на јазикот, во позитивна смисла, го кажувам, како ќе оцените се тоа моја анализа во моментот? Значи, јас упорно говорам веќе долго време по сите медиуми дека, за жал, во Европа постојат две нефункционални држави. Тоа се две држави во кои преку револуција беа инсталирани раководствата, кај нас преку миролјубива, условно речено, шарена револуција, и во Украина преку крвавиот Мајдан. Во тие две држави беа инсталирани комедијанти, едниот професионален Зеленски, вториот комедијант кој го видовме, нели, во неговата суштина, и држави кои се нефункционални, за жал, не ги чека добра иднина. Република Македонија е нефункционална затоа што во овие 7 години се уништени сите системи на државата. Уништен е безбедносниот систем, уништен е здравствениот, уништен е образовниот, уништен е културниот, уништен е економскиот, а доколку не ви функционираат системите на државата, како сакате да ви функционира државата и да оди напред? Тоа е првата ситуација. И втората е, за жал, последниве 7 години во Република Македонија се одвиваат два паралелни процеси. Тоа е процесот на заевизација, значи доаѓање на власт на човек подготвен да изврши се за неговите налогодавачи, уништувајќи ги националните интереси, не осврнувајќи се на државните интереси. И тој го докаже тоа, од бакнувајќи ги пенкалата, до давајќи ја краватата, до се само за да дојде до на последното, да го избрише името на нашава држава и да го избрише идентитетот на македонскиот народ, што е повеќе од апокалиптично, онака како што. И вториот процес, тоа е процесот на грубизација. Процесот на грубизација подразбира доаѓање на власт на луѓе кои од планина влегоа во костумите на Армани, желни и гладни за власт и за пари,
И посебно во последниве години имаме ситуација кога се испумпуваат огромни суми од буџетот на Република Македонија. Тие пари влегуваат коруптивно и криминално во фирми близки до груби и тие фирми треба да станат економски монструми кои утре задутре, имајќи ја финансиската економската моќ, ќе ги определуваат тековите во држава, обштествените, политичките и економски текови. Луѓето во СДСМ не се ниту свесни дека премиерот груби си игра и со нив, им потврла по некоја коска, ама големите средства кои се испумпуваат одат во фирмите близки на груби. Тоа не очекува точно апокалиптично сценарио, затоа што и доколку дојде, а ќе дојде до промена на власта, колку и да завлекуваат со парламентарните избори, меѓутоа, треба народот нешто да знае. Државата е пред банкрот. Оној што ќе дојде на власт, тој ќе треба да има волшебно стапче за да успее брзо-брзо да ја врати државата во кондиција, да успее да ја врати економијата во кондиција. Вие гледате сега кога веќе завршува мандатот, почнува да се продава веќе последното нешто, почнуваат да се продаваат и природните, значи во една Јапонија, да речеме, земјата се смета за природно богатство и никој не смее да ја продава и да ја распродава. Ние го продаваме чебрен, го продаваме хецтиквеш. Значи, последното нешто што остана во оваа држава, за да се продаде, ќе го дораспродадат, чекајќи да и токму затоа ги завлекуваат изборите, барајќи уште еден ден повеќе, барајќи уште една недела повеќе, за да завршат уште една сделка, за да завршат уште една криминална распродажба на македонските богатства, на она што е и ваше, и мое, и на камерманот, и на сите граѓани на оваа држава. Конечно, нашите дедовци и нашите татковци учествувале во изградбата на сето ова, што некој денеска го распродава, сметајќи го за свое. И оттука ќе биде многу тешко владата која ќе ја раководи ВМРО-ДПМН и коалицијата, ќе ја требаат неколку години само за да ја врати Македонија на рамниште нула, па за да почне дури потоа развојот на оваа држава. Дали може речеме дека ново предавство, го спомнавте, Чебрен, Галиште, Ец, Тиквеш и така да тоа, дали тоа ново предавство кој во континентот оди? Да, мислам, дефинитивно. Се она, знаете што, оние луѓе кои се стручни за сето тоа, тие говорат дека државава Република Македонија е доволно моќна и финансиски, меѓутоа и со стручни луѓе, и со кадри, самата да го изведе Чебрен и да ја заврши таа. Оние кои се разбираат, јас не сум стручен, велат дека ова дури не е енергетски проект, туку дека е водостопански проект, со што природното богатство на оваа држава, водата, чистата вода, убавата вода, ќе се одлива за да го полева Солунско поле, она македонското поле, кое денеска е окупирано од Република Грција. Не би спомнал, али меѓутоа, читајќи големите експерти, политичари на глобално ниво, вели Третата светска војна ќе биде иницирана токму ради недостиг на вода. За вода. Меѓутоа, Македонија е едно изворище со најчиста вода. Според оценките на експертите, ние пиеме втора вода по чистота во Европа, после Австријската, Венската. Знаете како? Европа го виде начинот на заработка од водата. Во Европа има чисти води. Меѓутоа, водата во шише се продава. Се продава 10 пати поскапо отколку водата од чешма која ќе ја пуштите и ќе ја испиете. Има тука игри, како што има игри во се, како што имаше игри околу вакцините, како што имаше игри околу ова или околу она, има игри и околу водата. Меѓутоа, дека еден ден водата ќе биде поскапа и од нафтата, најверојатно ќе биде, но искрено да се надеваме дека човештвото ќе се свести, дека луѓето кои, за жал, го раководат светот како апартхејд, едно малцинство, јас ќе морам, за да влеземе во проблемите кои ја тиштат Македонија,
ќе сакам во две минути да го објаснам она што се случува глобално во светот. Значи, ние во моментов, за да имаме промени во Македонија, онаки какви што ние посакуваме, најпрви мора да се извршат промени во светски, во глобални рамки. Се додека, оние кои сега владеат со светот, остануваат да владеат, колку и да сакате вие да промените нешто во државата, од озгора глобалните сили тоа не го дозволуваат. Тоа значи дека во моментов имаме политички апартхејд, она што се представува како меѓународна заедница, а која представува 16% од светската популација, се представува како меѓународна заедница и ги раководи процесите во светот. Едно малцинство раководи со мнозинството и тоа е политички апартхејд. Имаме економски апартхејд. Имате G7, групата G7, имате Давос, кои преку своите инструменти, Светската банка, Меѓународниот монетарен фонд, раководат со процесите, со економските процеси во светот. Што е тоа ако не е апартхејд, кога едно страшно мало малцинство ги раководи економските процеси и сеа последно имате, јас го нарекувам, не морален апартхејд. Тоа ќе рече дека едно малцинство, тоа е LGBT малцинството, кое не сака да биде гласно и забележано и не сака да живее паралелно со останатите, туку сака да ги наметне своите норми на однесување и на останатите. Тоа е неморалниот апартхејд за да се наметне... Се додека го имаме тој апартхејд, додека светот глобално не се ослободи од малцинското владење од апартхејдот, државите многу тешко ќе можат самите да го задржат својот суверенитет и во рамките на својот суверенитет да просперираат и да изградат своји автентични политики. И уште е само едно, во моментов, колку и да звучи парадоксално, ние имаме војна помеѓу ЕУ и државите членки на ЕУ. ЕУ, како наддржава, во моментов работи на штета на своите држави членки. Се откажа од рускиот газ, протерана е од Африка, од каде што црпеше суровини, злато и се останато. Фаќајќи целосно страна на страната на Израел во овој судир, ќе си ги отсече и изворите на нафта кои стигаат од арапските држави. И сето тоа се прави за да се ослабнат државите членки, за да и веќе тие ослабуваат, кога една Германија која е локомотивата во Европската Унија, веќе пропаѓа стопанството, пропаѓа економијата. Значи, сето тоа се прави за да Европската наддржава ги преземе функциите на државите членки, пропаѓајќи ги нивните стопанства. Вие знаете дека, да речеме, еве сакаат да ги уништат и сточарството во Холандија, ги укинуваат да се уништат кравите во Франција и така натаму и така натаму. Ќе вратиме листот. Јас се согласувам потполно со вас, па ќе продолжиме на близка временска прилика. Клиентелизмот на политикантите, кој ќе речем, не се достојни среќат политичари. Политичари е еден стамен збор за личности кои знаат да менаджират со политичкиот амбиент во држава, една држава. А политиканти се, според мен, марионети, тоа се ни петоколо наши кои дефинитивно, според јавното мислење, за со сум тука, да го пренесам гласот на народот, доведо Македонија да биде во една најдевастирачка ситуација. Ќе завршам со мојата анализа, а тоа е дека 2016-та беа дојдени врз основа на изјавата на господин Зоран Заев, пак ќе речам јавно мислење, со изјавата од 2009-та дека која ќе се врати на власт ќе биде еден вид канибал, народна забелешка. Дали странскиот фактор, веднаш бидејќи тука имаме голем број експерти, психијатри, психолози кои вршат естимација на секој политичар во Македонија, дали новинар, дали политичар, и веќе ги одредуваат нивните протагонисти. Тоа е тоа што сакав да го кажам, значи посебно тајните служби на големите држави кои се наоѓаат овде во Република Македонија, како во Швајцарско сирење, имаат метод на работа со кој прават психолошки профили на сите оние кои се занимаваат со политика, се занимаваат во врвот на стопанството, во медиумите и така натаму. И тие профили, кога ќе ги изработат, им кажуваат точно на кого можат да сметаат, а на кого не. И во една книга
историја на колонизацијата, уште од крајот на 19. век, на еден француски, еве сеа ми падна на памет, еден француски историчар Рене, вели дека улогата на колонизацијата е да најде корисни и употребливи елементи во државите кои ги колонизира, да работи со нив, а оние кои се некорисни, да ги тргне настрана, дури по потреба и да ги елиминира. Значи, ако пред два века ова било познато, на новиот колонијализам, тоа му е уште поблиску и уште полесно за изведување. И така се однесуваат. Си најдоа луѓе кои им се потребни, ги инсталираа, се додека ги држат на власт, се додека им требаат да ги завршат нивните интереси. Задача, меѓутоа ги замижуваат, ги затварат очите за сите криминални дејанија што ги прават. Е, вака. Значи, не само што замижуваат, туку ги поттикнуваат на корупција и на криминал. Јас постојано кажувам, секој да речеме американски амбасадор, кога ќе пристигне во Република Македонија, прва реченица му е: ние ќе ја интензивираме борбата против корупцијата и криминалот. Навратете се наназад, со секое доаѓање и секој нов амбасадор го кажува тоа. Тоа е јасна порака, упатена до политичарите, дека иако сум јас нов, во лаптопот на мојата маса стојат вашите криминали и вашите корупцијски дејанија. И знајте дека доколку не работите онака како што ќе речам, ќе бидете казнети. И токму затоа странските служби ги поттикнуваат на корупција и на криминал, за да потоа можат да ги држат в рака и за да можат да работат за нив и за нивните интереси. Меѓутоа имаме една друга ситуација. Една од трите држави кои беа учесници во делот на таа шарена револуција, или коло револуција, што викаат обоена револуција, позната од Северна Африка, знаеме што се случи во Египет, Либија и да не ги редам, се наврати во Македонија со моите соговорници. Толку 15-16 се сеќавате тоа са американски аналитичари кои ја навестивме ситуацијата дека ќе се случи во Македонија. Тоа што е, ми дава за право да кажам дека денеска резултантата на сето тоа што веќе го видовме дека холандскиот амбасадор веќе јасно упати порака, ако можеме да се согласиме, дека ние ве донесовме, ние ќе ве вратиме назад. Па да, тој е разочаран од тоа каде се парите кои подмаса вака или онака им ги дава на извршителите на нивните злосторства, условно речено. Оти злосторство е вие да избришете еден народ. Злосторство е да му го избришете идентитетот. Ние сме сведоци на злосторство кое е поттикнато од надвор, од истите оние кои во 1913-та ја извршија поделбата на Македонија, не можејќи да се согласат и да ја прифатат вистината дека Македонија постои, веднаш после 8. септември 91-та, после референдумот со кој, нели, се возобнови македонската држава како независна, суверена и самостојна, веќе на 9 септември тие почнаа да работат против македонските интереси. Да се навратиме малку наназад. Ами, дали беше воведено блокада и ембарго за Република Македонија? Таа така наречена меѓународна земница молчешку ми со замижани очи дозволи тоа да се случува. Дали во 95-тата во Организацијата на Обединетите нации, која постои токму за заштита на интересите на сите држави, вклучително и оние најмалите и најнемоќните, дали ние не бевме натерани да прифатиме една смешна референца, да избришеме член од Уставот и да го смениме вековниот симбол на овој народ, за да станеме смешна земја членка на Обединетите нации? Меѓутоа, знаете кој ја прифатил референцата? Сите знаат. Дека истите тие што ја прифатија денеска доаѓаат у ситуација дали на покаяние, а од друга страна се исвиркани од своите политички колеги, да речам, се однесува за господин Бранко Црвенковски. А вие мислите дека ги засега тоа нив, дека некој ги свиркува? Искрено мислите дека ги засега? Не, со оглед дека политиката во СДСМ, да се глоцираме, затоа ја враќам топката повторно на домашна политичка сцена, господин Црвенковски, ова е изјавата на господин Григоров, дадена 2000
и 9-та, ако не се лажам, кога во еден таков тон на плач, како да кажам, на една поранешна телевизија, вели, ме нападјате, да, јас го нападнав како новинар, не го нападнав, го критикував и побарав да се извини на народот, зошто прифатил едно страмен акроним. И он даде одговор, вели, ме нападна некој новинар, но ја ќе кажам, јас не го сторив тоа, документот C1, C2. И ќе завршам тука. Од друга страна, колегите на таа политичка, на таа партија, од другата страна, во крајот на 90-тите, според многу, според еден извор кој не можам се уште да го обелоденам, изјави вака, замина во Германија, во Берлин, и подпиша документ во кој Македонија не е држава, туку територија. Имено, и така и се однесува таа меѓународна заедница кон Македонија како кон територија. Како го толкувате, значи, македонски политичари? Значи, вака... Еден го пишува C1, C2, а другиот оди и подпишува документ дека Македонија не е држава. И не се случи 2001, 2000 и да не ги реда. Значи, влезот во НАТО јасно докажа дека аспирациите на НАТО беа да се да влезе под чадорот на НАТО територијата на Република Македонија. Ним им беше се едно дали ние ќе бидеме северна, ваква, онаква, дали ќе имаме идентитет или не. Битно беше држава, територијата не може, да. Да си се најде под чадорот. И сега, кога зборуваме за социјалдемократскиот сојуз, јас морам да кажам, ние во моментов немаме социјалдемократска опција во Република Македонија. И тоа е големиот проблем за Македонија. А тоа значи се грижи за народ, социјалната политика? Но тоа е голем проблем за светот. Во светот не постои социјалдемократска опција. Она е социјалдемократска опција која ги доведе нордиските, скандинавските држави до ниво до кој денес се наоѓаат. За жал, ние денес имаме наместо социјалдемократска опција, се појави таа така наречена либерална опција која ја уништи социјалдемократијата, а либералната опција пак е стариот американски комунизам во 50-тите години од минатиот век, кога комунистичката партија на чело со Норман Томас се обидувала во Соединетите Американски држави да успее на изборите. Норман Томас како кандидат за председател од комунистичката партија добивал по 50 до 60 илјади гласа, дошол на гениалната идеја комунистичката партија да премине во либерална. Тоа е либерализмот кој го убива и ги уништува социјалдемократијата. Ајде, видете дали во СДСМ веќе има и една буква од социјалдемократија. Таму се собрани луѓе. А Македонија постави дефиниција социјална држава. Таму се собрани луѓе без идеологија, без љубов кон татковината, без желба да и се помогне на татковината, без емпатија кон собствениот народ кој страда. Таму се собрани луѓе, значи јас не говорам за членството, зборувам за врвот. Да. На врвот на партијата се собрани луѓе кои немаат емпатија ни кон собствените сограѓани, ни кон собствените братучеди, ниту кон било кој, туку единствена цел е како да се влезе во буџетот на оваа држава, да се испумпаат парите однатре, СДСМ да добие 10%, а партијата на груби да ги добие 90%. СДСМ ги испумпува со смешни игри, како да речеме, тренирања, магарија, не знам ова или она, додека груби ги испумпува со договори како Бехтел и Енка, како не знам ова и она, каде што се тоа договори вредни по 100, 200 и 300 милиони. Интересно е што лидерот на опозицијата Христијан Мицковски пред некој ден ја слуша пораката во кој упати апел до сите македонци, вклучувајќи и представници на членовите на СДСМ, да се вклучат во обшта заедничка, не сакам битка, борото, не сакам тој вокабулар, а една интеграција за да се врати државата на народот. Македонија е поробена држава. Ние сме, го пренесувам ставот на народот, кираджи во соседната куќа Македонија. Ајде да речам вака, јас би го повикал не само народот, граѓаните, не само македонскиот народ. И породи под државјанство. Да се разбереме, ние имаме, луѓето сакаат да ги, понекогаш да ги генерализираат нештата. Ние имаме и албанци,
чесни, сиромашни и чесни кои не можат да дојдат до израз, од кои не можат да се вработат, политиканците кои затоа што груби и неговата тајфа ја узурпира целата политичка сцена што се однесува до албанскиот политички. Затоа се создаде голем блок именно, на опозиција. Затоа велам, значи ние без разлика на етничката припадност, ние мораме да ја препознаеме промакедонската идеја како продржавна идеја во која сите ние заеднички живееме, заеднички твориме, заеднички создаваме и заеднички ги раниме собствените деца и внуци. Так. Ние го делиме заедно ова сонце и овој воздух и треба еднаш да им кажеме збогум на оние кои се играат со нашите судбини. Тоа се јавачи на апокалипсата. Јавачи на апокалипсата, луѓе кои, за да можат да владеат со припадниците на албанското малцинство во Република Македонија, постојано ги потенцираат националистичките и шовинистичките, шовинистичка реторика и им ветуваат дека ако ние сме на власт, како за вас, како за албанци ќе сториме многу. Што му значи на оној што има 15.000 примања, тоа што во Делчево може да се говори на албански? Му значи ли нешто? На тој човек му треба достоинствен живот, да може да си ја прехрани, да си го прехрани семејството, да може да си ги школува децата и да може, кога не дај Боже ќе се разболи тој или дел од неговото семејство, да отиде на онкологија, да отиде ваму или онаму и да може да побара помош и да биде излекуван, а не овој монструозен чин што ни се случува, да бидат лекувани со инфузии наместо со лекови за канцер, да бидат едноставно мамени луѓето кои очекуваат помош. Ами знаете, после Менгеле, во Европа, во втор таков случај, во Европа, а во светот, после она што се случуваше во Африка со еболата, кога требаше еден цел континент да биде разболен и убиен, значи, тоа се ретки такви монструозни случаи. И доколку нашата власт се однесува со африкански манири, така, тогаш треба и африкански одговор да ја дадеме. Во африканските земји гледате како им даваат одговор. На клоци и се тргаат од власта и се воспоставува нова власт. Си го барат своето. Имено. Бидејќи и самиот Гадафи, знаеме како заврши, што наистина не посакам на ниједен политичар, на ниједен човек, со оглед упат и порака, се сеќавате, кога побара илјадници, илјадници милиарди, да речам, бидејќи, вели, луѓето си го барат своето. И тргна по своето. Мораме еден мал пример да дадам. Африканската држава Мали има 268 рудници за злато. Таа држава нема ниту еден грам златни резерви. Франција, која нема ниту еден рудник за злато, има најголеми златни резерви во Европа и едни од најголемите златни резерви во светот, меѓутоа има ексклузивен договор со Мали за користење на нејзиното злато. Затоа разврската на светската криза ќе се одржи во Африка. Веќе колонизаторите полека немаат пристап таму. Кога ќе немаат благосостојбата на западноевропските држави, се градеше на ресурсите кои ги грабаа од африканските држави. И денес дојде господјата фон дер Лајен нам да ни ветува благосостојба, да не мами, дека доколку ги внесеме бугарите и го отвориме уставот, дека благосостојбата само што не навлегла на нашите простори, а тие веќе не можат ниту да зборуваат за благосостојба во собствените држави во Европа. Господин Гилевски, дали мислите народ верува, веќе народ догугла што да простите со толку вокабулар? Завчера објавив една колумна и започнав со посетата на Романо Проди 2004-та, кој ни ветуваше дека 2006-та, ние веќе речи си ќе станеме рамноправни членка само редовно да го почитуваме од Охридскиот договор. Внимавајте. Потоа доаѓа Хан Могерини и останатите, кои ни го ветуваа истото, само да го почитуваме договорот од Нивици, да си го смениме името и така натаму. Тоа се експерименти, денес, ексклузивни предмети. Денес доаѓа фон дер Лајен, истото ни го ветува, само уште да ја завршиме таа техничка измена во уставот, а на 14. октомври во Австралија се одржа референдум
со прашање дали сте за внесување на домородното население да се отвори уставот и да се внесат. Ниту една држава од западните демократии не изврши притисок врз Австралија да го отвори уставот и да ги внесе во уставот собствениците на земјата. Оние кои живееле таму 4200 години и кои нели биле уништувани и убивани од британските криминалци кои ја населиле Австралија. Како индијанците во Северна Америка? Ама врз нас се врши притисок и уште еден парадокс или уште еден двоен стандард. Пред некаде еден месец Монако излезе од преговорите за влез во Европската Унија, ги прекина, велејќи дека не може да, Монако не може да премине преку црвените линии кои принцот Алберт ги постави кога го подпиша договорот. Исто така Норвешка и Исланд ги прекинаа преговорите. Не се каде им ги трошат парите. И сега се прашувам јас, колку и од каде таа толкава љубов Република Македонија да биде внесена, па се вршат притисоци, па да промениме устав, зошто не извршат притисоци врз Норвешка, врз Монако, врз Исланд? Дали на вистина верувате дека Монако, Исланд и Норвешка ќе останат изолирани затоа што нема бидат? Зошто нас не заплашуваат со изолацијата? Но, кога имате една здрава политичка клима и политички корпус, и кога нема да климате со глава, што ви каже Бог да прости, ќе го спомнам со почит, мојот починат колега Никола Младенов, соработував со Фокус едно време кога бев исто во еден, на ден не се занимавам само еден лично, али, но сепак ви лише вака Слободане, додека има Клативоје Такоевиќ, партиски лидери, новинари, нема аер од, ни од државата, ни од медиумите. Имаме ли шанса, јас велам дека треба да се појават, еве да му се даде шанса на овој опозиционен блок, но да нема да се стави крај на старите навики. Тоа значи нулта толеранција во вистинска смисла на корупцијата и на сите негативни влијанија. Дали како опозиција, што сте сега, а навестувате дека доаѓате на политичката сцена, ќе ставите крај на ваквата девастирачка политика? Значи, еве, јас минатиот четврток имав еден долг разговор со господинот Мицковски во 4 очи во неговата канцеларија. Разговаравме на овие теми, на се тоа. И неговиот став е повеќе од јасен. Дека нема да има амнестија за ниту едно злосторство кое е направено кон народот и кон државата. Значи, не зборуваме за злосторство во класична смисла, за економско злосторство, за финансиски злосторства, за се она што се направи, за распродажба на природните богатства, на собствеността на овој народ. Значи, господинот Мицковски, според она што го зборувавме, е цврсто решен да истрае на тој пат, и да бидат казнети сите кои учествувале, дури без разлика дали се членови или членови на некоја од нашите партии од коалицијата или се оние кои се наоѓаат во денешната власт. Зошто? Се јас морам да кажам, затоа што тие кои се наоѓаат во власта, оваа коалиција измисли еден наратив, тоа е европскиот пат. Тоа е само една убава маска зад која се кријат криминалите, се крие корупцијата и се вршат овие злосторства и силување на македонската држава. Македонската држава, македонското стопанство, македонските граѓани се силувани од овие партии на власт. И јас, еве сега од овде, од кај вас, прв пат ќе апелирам до оние политички партии кои се наоѓаат во таа коалиција, кои не учествувале во ниту едно од овие злосторства, да си заминат час поскоро од таму, да не бидат соучесници и утре, задутре да понесат дел од вината непотребно. Има таму политички партии кои на вистина не успеале да се доберат ниту до заедничката софра, а не пак да земат нешто од таа софра. И би било многу добро сега тие и таквите, јас гледам дека еве и Алијанса која на брзина влезе за да даде поддршка, еве веќе со министерот Лога веќе како да се разнишуваат нештата. Значи, и тие не учествуваа во овие злосторства, сите тие да се извлечат од таму, да помогнат да се час поскоро да се одржат изборите, оти секоја минута изгубена со оваа власт. Значи, изгубена иднина на нашите деца. Значи ново задолжување на нашите внуци и правнуци, значи дури можност за целосно губење на државноста,
губење на идентитетот до крај, губење на историјата. Вие видовте како ни се обрати фон дер Лајен, дека ние имаме уникатен, а ми сите народи имаат уникатен идентитет. Но ние имаме македонски идентитет, заборави тоа да го каже. Значи, секој ден останување на власт на оваа гарнитура може да значи губење на идентитет, на се она што ние... Јас ви благодарам, бидејќи преку делата се препознаваме, преку злоделата ќе не препознаат. Си зијам за право, бидејќи како автор на едно интервју со господот Роман Шолц, главен директор на ИГНЕА, таа е втор антрополошки институт, после Мадридскиот институт, кој ми даде интервју за гласот на народот во 2015 или 16-та. И јас ќе овие денови ќе имам можност на гледачите да го покажам, кој вели вака: господине Томич, вие сте македонци. Вие припаѓате во една група на народи, ретки народи, кои си има свој идентитет и сите обележа. Има ли поголем крутски сведок од тие зборови, а јавноста се сеќава на тоа интервју, се споделуваше многу, многу, многу и така. Сепак ИГНЕА е институт, една лабораторија, ајде да не ги наречеме на дзидарите, на тие кои ја креираат светската политика, која тие јавно кажат дека сме народ посебен, а и Британика енциклопедија јавно не, јавно стои дека се имаме посебност како народ, кој се разликуваме од другите народи. Говоревме и пред емисијата, ние имаме карактеристики на градители, на луѓе со емпатија, на луѓе со љубов, на луѓе кои сакаат да споделуваат, да не уживаат сами во собствените богатства. Тоа е македонецот, тоа е македонскиот народ. И јас навистина се чудам и не можам да одгатнам, еве ајде да се обидеме заедно да одгатнеме, так, дали се македонци или што се оние кои во моментов работат против собствениот народ, против собствените интереси, немаат емпатија кон никого, уриваат се што постои, значи го уриваат целиот систем, ја уриваат државата. Едноставно не можам да одгатнам, не можам да ја одгатнам нивното потекло, дали е генетски така или комерцијално, или среброто, нели, јудеизмот, сакате да кажете. Не, една легенда вели вака: далеку, далеку, уште на почетокот, се скарале среброто и вистината. Mm-hmm. И тогаш се поделило човештвото на сребролјупци и вистинолјупци. Да. Дали среброто влијае на тие луѓе? Не сакам да има тон и призвук оваа емисија, секојаш реков. Портите се отворени во оваа вистинска телевизија, телевизија Вистел, за сите добронамерни македонци и породи по државјанство да дојдат да се обратат за македонската вистина. Ја спомнуваме почесто Социјал-демократскиот сојуз, не би сакал да имаме таков тон дека ние ги критикуваме, ние само упатуваме, порака дека... Не, раководството критикуваме, раководството, да се разбере. Со оглед дека сепак тие се наследници и како на една политичка партија која направи напор за Македонија, си го добие местото во таа поранешна Југославија, каде што македонскиот идентитет беше бетонирам, ако ми дозволите, немавме проблеми со јазикот, немавме проблеми, не да ја не сум и го носталгичен, да бидам искрен, меѓутоа капацитетот на политичкиот амбиент во Македонија од тоа време, визави сегашната политичка гарнитура, има голема дискрепанца. Јас пак имам една поинаква дискурс на овие нешта. Немам ништо против, сакам. Во 1943-та со одржување на заседанието на Авној, mm-hmm, се потврдуваат одлуките од Букурешт од 1913-та. Тука се бетонираат границите кои се поставени во Букурешт 1913-та. Се исфрла Пиринскиот дел и се исфрла Егејскиот дел на Македонија. 9 месеци подоцна се одржува заседанието на Асном со сосема поинакви одлуки. На првото заседание на Асном, вие имате делегати од Кукуш, имате делегати од Петрич, од Егејскиот и од Пиринскиот дел, имате делегати од Прешево и се донесуваат одлуки за Македонија, суверена, самостојна, во низините етнички граници. Значи, не можеме ние денеска истовремено да го славиме и Авној и Асном, затоа што одлуките на едното и на другото се толку спротивставени и не случајно после тоа се затвараат и се ликвидираат првите асномци,
затоа што донеле одлуки спротивни на авној и тогашната УДБА и КОС инсталира, како и денеска што ни инсталира раководство кое треба да го заврши тој дел од работите. Токму тоа, не сега погрешно бидам протолкуван, со оглед дека Астомска Македонија, денешните наследници, да речам, ја дигират, ја бришат. Тоа ми беше порака. Значи, сосема сте во право, но тоа е повторно светски процес на релативизација на фашизмот и антифашизмот. Тоа се случува во цел свет, тоа се случува и кај нас и се негира антифашистичкиот карактер на овој народ и на оваа држава. Ние имаме редок случај кога поразените ни ја пишуваат историјата. Бугарија и Албанија која се наоѓале на страната на поразените фашистички и нацистички страни, денеска ја пишуваат нашата историја. Се оди до крај во таа релативизација на фашизмот и антифашизмот, дури пред еден месец националистичкиот конгрес во Ерусалим, Бенјамин Нетањаху, рече вака, не е Хитлер виновен за погромот на евреите, вели. Хитлер не сакал да ги носи во гасни комори. Ама, ерусалимскиот муфтија, Амин Ал-Хусейн, во октомври 1941-та бил на средба со Хитлер и го замолил, немој да ги протеруваш евреите, оти ќе дојдат да се населат во Израел. И овој му рекол Хитлер, што да правам? Запали ги, изгори ги. Видете до каде се оди со таа релативизација на нацизмот, на фашизмот и антифашизмот, кој еден Бенјамин Нетањаху, премиер на еврејската држава, го говори тоа и бара оправдување за Хитлер. Бидејќи, веројатно во финале би сакал да ве замолам за изборите, со оглед дека рекажавте секој изгубен ден е штета на македонскиот народ. Имаме ли можност да имаме еден заеднички председателски кандидат кој ќе ја консолидира сета македонска, сејот македонски електорат, реков македонци породи по државјанство, каде што Македонија конечно треба да добие председател кој ќе биде за сите и сите да го почитуваат. Оди имаме искуство што ако избере член од председател ВМРО-ДПМНЕ, представниците на СДСМ не го почитуваат и обратно доаѓаме во ситуација. Имаме ли таков? За жал, може би имаме личност. Меѓутоа не постои можност да се за негово заедничко истакнување. Зошто е таа? Затоа што од 1990-тата се работи постојано на што поголема поделба на македонскиот народ. Започна, постоело и пред тоа, нели? И во иселеништвото, да речеме, во Австралија ги делеле на вардарци и егејци, за да не може да се обединат. Па потоа не делеа овде на антички, вакви и словени, па не делеа на вакви и на онакви. Поделбата меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ, ваквото СДСМ, кое денеска екзистира, а која поделба се интензивираше со доаѓањето на Зоран Заев на чело, ние до тогаш имавме разговори со членовите на СДСМ. Ние имавме разбирање, јас имав еден куп пријатели во тогашниот СДСМ со кои можевме да седнеме. Сега не можам да најдам човек во врвот на СДСМ со кој би можел... Значи, таа партија мора да се редефинира, да се прочисти и да се донесат вистински учени. А да се пронајде, уште еднаш ќе потенцирам, народот и граѓаните да ја препознаат промакедонската идеја, да се обединат околу промакедонската идеја. Затоа што за нас врховизмот не е само Белград и Софија. Врховизмот е и Вашингтон и Москва. Созда Грчева спомна, извинете, Белградов, ти влегов на финале. Вели, никој што не сум бил, со оглед дека било дел на Социјалдемократскиот сојуз, вели, СДСМ да биде врховистичка партија по... Не знам, но врховизаме и Вашингтон и Москва и нам ни треба промакедонска опција. Што мислите за Лазар Елановски, не отису некој протеже, туку беше мој соговорник и така спомнав. Дали може да биде кандидат како име, со оглед дека бил министер за одбрана? Не говорам за други луѓе, не сакам да говорам. Ми наликува тоа како на разговор на две страни, на селската чешма. Ние не сме. Значи, ми ќе разговараме според народот што... Дефинитивно не давам оценки, не давам суд за никого. Делата на секој од нас говорат за нас. Размислите на секој од нас говорат за нас. Народот е тој да процени. Еленовски или овој или оној, не знам кој,
е тој кој може би... Ќе... Не, дали треба енигма сега да ги чуваме, па од шеше да ги вадиме, ко магионичарски трик да испадне. Сепак народот треба да има. А во другите држави има флуктуација на имиња. Не сме како стрини да збориме на чешма, меѓутоа збориме како интелектуалци која познаваме политиката. Не, ако еве народот нека излезе со иницијатива. Ја би сакали и прва жена председател да имаме. Па ние, за жал, еве, имаме едно лошо искуство со прва жена градоначалник. Не дај Боже да ни се повтори тоа искуство само. А би сакал и јас, ама не дај Боже. Знаете што, да речеме... Веќе мораме да го завршиме. Само морам уште една реченица. Она што да речеме, го говори западната демократија, например, за Турција, како држава ваква или онаква, да не заборавиме, прва жена премиер ја имаше токму Турција Тансу Чилер. Ја ви благодарам, со мене веќе знакот ми дадат, дека ја ви благодарам, почитувани. Бидете ми живи здрави, останете и натаму на фреквенциите на телевизија Вистел. Се гледам утре во политичкиот магазин во 21.15.